Почитувани граѓани, почитувани медиуми, насекаде околу нас ни се случува црнило. Граѓаните се зацрнети и се оди против нивната волја. Судството е заробено од страна на Зоран Заев и, за жал, Зоран Заев е единствениот судија во државава. Кого сака го тужи, кого сака го суди. Криминалот во Република Македонија метастазира како канцер во напреден стадиум. Целото подземје си ги наплаќа фактурите од владата на СДСМ и управува со улиците. Ни се зацрнија цели фамилии благодарение на криминалците кои што се блиски до СДСМ. Уште колку деца и невини граѓани треба да загинат за конечно оваа влада да се освести дека треба да работи за граѓаните, а не да работи за мафијата. Корупцијата е на ниво на кое што никогаш не била. Се прислушуваат обвинители, судии и никој не се обидува ниту да сноси одговорност, ниту да даде оставка. Но еден ден ќе мора да сноси одговорност и да одговара тој што е нарачател на ова прислушување. Економијата е крахирана, единствено работат фирмите на Заеви, Ангјушев и останатите блиски до СДСМ. Ни се случува масовен потоп во економијата. Реализацијата на капиталните инвестиции до сега е само една третина. Даноците се покачуваат, граѓаните осиромашуваат. Затоа, заради сите овие причини и уште безброј други, ве повикуваме да ни се придружите утре на протестниот марш во недела, значи, во Велес, збирно место на паркингот кај гимназијата во 1 часот, 13 часот, маршираме низ центарот заедно се до платото пред судот. Да ставиме крај на ова лудило и да ставиме крај на оваа црнило. Ве повикуваме сите, секој оној кој што е револтиран за било што од оваа влада, а такви ги има многу, се повеќе и повеќе, да протестираме заедно, се до конечно паѓање на оваа ненародна и криминална власт на СДСМ. Благодарам.